почитуван министер Димковски, почитувани медиуми, Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој на сметка на 6240 субјекти исплати вкупно 66 милиони 186 илјади 615 денари или нешто повеќе од 1 милион евра преку мерката директни плаќања за произведено и предадено грозје од сортите Вранец и Смедеревка во регистрирани капацитети за производство на вино. Во еден ден, без селекција, сите земјоделци кои ги исполнуваат условите од програмата за добивање на финансиска поддршка се исплатени. До денес, заедно со овие средства, агенцијата има исплатено преку 306, односно 306,7 милиони евра средства кои се вратени на сметките на земјоделците и на граѓаните. До јуни, за сите кои ги исполнува условите, ги исплативме сите средства по основните мерки, а од средината на минатиот месец почнавме и со исплата на средствата од дополнителните и интервентните мерки, а исплатата ќе продолжи и во наредниот период. Ова се пари на земјоделците и затоа се трудиме средствата да им се исплатат во време кога имаат најголема потреба од нив. Дека оваа влада се грижи за земјоделците, покажавме и преку мерката Зелена нафта, преку која се намалија производните трошоци за земјоделските култури. До денеска земјоделците наточиле гориво за земјоделска механизација со вкупна вредност од над 30 милиони денари или околу половина милион евра, што покажува дека мерката е токму она што им требаше на нашите земјоделци. Ова се сериозни средства кои сме ги вратиле на сметките на земјоделците преку програмите и мерките кои ги спроведуваме. Агенцијата, заедно со Министерството, преку спроведување на мерките и програмите донесени од владата, ќе продолжат да создаваат и креираат поволни услови за развој на агросекторот. Благодарам.